Оперативниот план за вработување за 2019-та ќе се креира на регионално ниво, бидејќи потребите на бизнис заедницата од работна рака се различни од централно и локално ниво. Ова го најави министерката за труд и социјална политика Мила Царовска на средбата со стромичките стопанственици за нивните забелешки на владините мерки за поголема вработеност. Ќе искреираме мерки кои што ќе се однесуваат на овој регион едни мерки, на Скопски регион втори мерки. Нема да бидат унифицирани и сите да се однесуваат на сите региони, затоа што така можеби трошиме финансиски средства за нешто кое што не е потребно. Ако тука е потребна една работа, таа ќе се фокусираме на неја и ќе обезбедиме поголема работна сила за тие сектори. Во Скопје за други сектори. Но исто така, оваа година сакаме да тестираме дали и општините ќе изразат желба да финансираат и да учествуваат. Општина Струмица секогаш се разбира поддржувач на такви иницијативи, има добри пракси и до сега. Веќе има некои конкретни проекти кои што сме ги заедно со министерствата и со владата и со новите можности кои што се нудат, сме ги спроведувале, така да еве и денеска ја искористивме оваа средба со Министерката за труд и социјална политика, повеќе сегменти и не само овој за потенцијалите кои што ги нудат новите законски решенја за да можат нашите млади луѓе да најдат шанса во својот живот за да можат да работат. Во предлог буџетот за идната година планирани се милијарди и 100 милиони денари за поддршка на вработувањата. Годинашниот план дал резултати, тврди директорката Билјана Јовановска, која подлече дека 91% бил реализиран. Имаме и добри и лоши моменти, но во текот на реализацијата, но би кажала дека повеќето се позитивни. Оние што навидум, условно кажано, беа како слаби точки, ние во текот на 2019 година ќе ги отстраниме во соработка и разговор со невработените лица, во соработка и разговор со самите работодавачи. Со градење соработка и креирање мерки кои ќе бидат во интерес на сите застигнати страни, може да се очекуваат резултати, сугерира од UNDP. Сакајќи да донесе најдобри практики од целиот свет, затоа што решенија веќе се најдени за одредени прашања, така што тие треба само да се донесат овде и да се применат најдобро што е можно. Статистиката покажува дека во Струмица се водат 3265 невработени лица, додека бизнис секторот и понатаму укажува дека на пазарот на трудот недостасува стручна работна рака.